Го напуштаме Скопје во правец во кој тој го напуштил пред 2 години, иако Скопје е градот во кој живеел речиси целиот свој живот. Ве водиме на падините на Скопска Црна Гора за да ве запознаеме со Илија Ѓорѓевиќ, по образование математичар и информатичар кој работел во државни институции и неколку компјутерски компании, а веќе 2 години живее сам со своите животни. Стадо кози, кокошки, едно магаре, една мазга и повеќе кучиња. Иако целиот свој живот ја сакал природата повеќе од урбаната средина, еден немил настан пред 2 години ја прелило чашата, како што вели самиот, и одлучил за секогаш да го напушти градот, но да ја напушти и сопствената професија. Вели дека лажните вредности со кои живеат луѓето во градот, контамираната средина биле премногу за тој да продолжи да биде дел од него. Најпрвин се преселил во селото Побожје, каде што изградил куќа и го оформил стадото кози и кокошки. Но подоцна, со зголемувањето на бројот на животните кои ги нарекува своји пријатели, било пресудно да се пресели на целото Бродец, на падините на Скопска Црна Гора. Со Илија се договоривме да се најдеме во селото Бродец, бидејќи неговото бачило се наоѓа на неколку километри од селото. Импресивна беше гледката кога се појави сам со неколку текучиња околу себе за кои вели дека тие се неговите телохранители. Негови, но и на неговото бачило. Тој сега се занимава со производство на еко јајце и козјо млеко од кое прави сирење и други млечни продукти. Начинот на кој ги одгледува животните го нарекува ненасилно сточарство. За претходната негова професија вели дека сега е волер и не верува дека би се вратил повторно. Интересно е да ја почувствувате смиреноста и припитоменоста на животните на Илија. Веќе 2 години тој живее надвор од градот кој сега секојдневно го гледа од високо и од далеко. Таа оддалеченост од градот го оддалечила и од неговата првична страст кон информатиката и математиката. Страст што ја имал уште како дете. Додека моите другарчиња играа фудбал, јас склопував радиодетектори, телескопи, се занимавав со астрономија и се случи да негде во средно школо ми падне во рака некаков дигитрон кој почнав да го програмирам, беше програмибилен Texas Instrument, што сега се сеќавам Texas Instrument 57. Имаше 50 на програмски кели и така почнав да правам програми на него. Потоа направив еден поозбилен компјутер, тоа беше ZX 81 со делови купени во Австрија. И така тоа продолжи понатаму на студиите мои по математика и информатика. Веднаш по завршувањето на студиите се вработив во Државниот завод статистика како програмер. И работев 8 години на различити позиции. Потоа отидов во Министерство за финансии, каде што бев дел од трезорскиот информационен систем. Тоа беше голем проект со кој се заокружи тогашната реформа на платниот систем во Македонија, кој премина од Заводот за платен промет во комерцијалните банки. После тоа кариерата ја продолжи во приватни компании како консултант за проекти од областа на информатиката. Се до 2012 година, кога ја напуштив професијата и почнав ова што го работам сега. Меѓутоа, за сите тие години тој во себе силно ја чувствувал наклонетоста кон природата, кон природните убавини и феномени. Тој порив паралелно го одржувал со својата професија и урбаното живење преку честите посети на планините и природните убавини. Во природата се чувствувам доста опуштено, многу блиску до себе. До она што човекот во суштина е дел од природата. За жал морам да дадам една квалификација за животот
za moj život v gradot bo doživel kako jedna lažna prikazna. Lažen sistem na vrednosti, nametnati vrednosti od sistema, v koji živeme, od obštestva, od silite koji delува v to obštestvo, predvsem masovnite medijumi. Ako sakate ideologijata što se sluša i što dominira od tije krupni medijumi. Ne možem si objasniti koje je sve ušte goleminata na to otklonuvanje od prirodata, no ja go čustvujem kako jedno značitelno beganje od naša ta suština. To je da se bide del od prirodata, da se bide što poblisku do mesto kada što čovjek od mnogo malce napravil, izgradil, kada što prirodata go dava svoj potencijal na uvid i na koristenje. Мегаломанскиот принцип на живот во кој премногу бараме за да бидеме срекни, а толку малку ни е потребно, бил уште еден момент во кој Илија почувствувал дека не припаѓа во градот. Мегаломанијата, лажните системи на вредности што ги следиме, што ни се наметнуваат. Пазете, во историјата на човекот никогаш не сме биле потуѓени од природата. Ние сме последниве 100 години заточеници на тој живот, што значи концентрација во мали средини, во тие урбани средини, работа во крупни економски ентитети, во фабрики, во места каде што по природата на работите човек се чувствува ограничено доста. И градот за мене е едно непријатно сеќавање. Кога дојдов тука, почувствував уствари која е силата на тоа да се биде слободен. Моите пријатели, моите животни ги доживувам како ослободители од робството кое го чувствував. Бивајќи дел од сите тие процеси што се одвиваат доле. Не сакам да ја ограничувам, ајде да речем, критиката само на тоа што природните елементи во градот се деградирани. Тоа е воздухот, водата, струјењето на енергијата што постои доле. Свесни сме за штетните последици што таквото живење во таква средина ги чувствува човек. Еден немил настан во неговиот живот, загубата на саканата личност, бил пресуден тој да одлучи повеќе да не живее во градот и слободата, мирот и спокојството да го најде во природа, обкружен со животни. Тоа беше капката што ја прели чашата да се дефинитивно оддалечам од тоа место каде што има толку негативности, каде што има толку тага и несреќа, каде што во лицата на луѓето, на нивните лица ќе приметите укоченост, тага, несреќа, нервоза, стрес. Сето тоа не може да не ве погоди, да не бидете и вие, да речем, засегнати од тоа. Нема потреба да се преправаме дека сме современи луѓе. Тоа е уште една важна слика за себе. Ние треба да бидеме она што сме. Природни суштества.
Кога ја донел оваа одлука да ја оформи оваа фарма, најпрви ја сместил во селото Побожи, каде што изградил и објект за живење. Но со зголемувањето на стадото, тој го почувствувал ограничувањето на условите за живот на животните, но и на собствената слобода. Од неодамна, неговото бачило е на неколку километри од селото Бродец, на падините на Скопска Црна Гора. Основната идеја е да се создаде, да се тестира поточно концепт на ненасилно сточарство. Што значи тоа? Значи да животните со кои соработувате практично живеат што послободно и што понезависно од вас. И да ви даруваат од нивните продукти онолку колку што они ќе можат, кои ќе бидат со самото тоа исклучително здрави. Зборувам за јајцата, за млекото од козите. При тоа да не им се загрози животот. Тоа е многу битно и пресудно. Да не се убиваат од кога ќе се искористат, така да речем, во нивниот репродуктивен период. Да бидат почитувани и заштитени нивните права на слобода, на храна, на движење. Тоа е за мене основниот порив да почнам да фактички да експериментирам, затоа што ова е некој концепт кој се уште не знам дали ќе оствари онакви ефекти како што очекувам. Мислам пред се на економски. Сите производи кои тој ги произведува на неговата фарма го носат презнакот еко. Засега неколку од нив предонесуваат за рентабилно функционирање на фармата. За сега произведувам јајца, млеко и млечни продукти, сирење, сурутка, понекогаш урда. И имам доста нарачатели, кои за жал не можам да ги услужам навремено, затоа што продукцијата е далеку помала од потребите и нарачките, но ете, можам да гарантирам дека се тие комплетно без никакви додатоци од хемиска природа. Тој, иако живее изолиран од градот, сепак користи компјутер и мобилен телефон. Струја произведува по потреба преку мал агрегат и мал соларен панел. За жал морам да користам. Користам за да го одржам тој социјален вектор со моите пријатели и роднини, со купувачите, со заинтересираните за продуктите, за читање на книга, поглавном за тоа. Инаку, мојата професија е ставена во лер сега. Едноставно, мислам дека со тоа завршив. Затоа што сакам да се фокусирам на развој на овој концепт. Пред крај на нашата посета на фармата на Илија го запрашав дали му недостига нешто од градот за овие 2 години додека живее оддалечен од него. Не баш. Не баш многу. Многу работи од овој живот овде во природата ги заменија, да речем, работите кои во градот ми беа интересни, кои ги следев, кои ги пратев, но не можам сега во овој момент да се сетам што ми недостасува. Го запознавте Илија Ѓорѓевик, програмер по професија, а веќе 2 години својата слобода, спокој и среќа ги нашол во природа со своите пријатели, козите, кокошките, кучињата, магарето и мазгата. Гледајте не и за 7 дена, кај некои други луѓе, на некое друго место.